Во центарот на православието Охрид на секој чекор веќе се чувствува празнична атмосфера. Во градот е раздвижено. Во пресрет на големиот празник Христовото Воскресение, Охрид традиционално 12-та година по ред организира Велигденски базар на плоштадот Крушевска Република. На поставените штандови се продаваа ракотворби, сувенири, накит и други рачно изработени предмети, украси, а за сладокусците и гурманите имаше многу кулинарски специјалитети по символична цена. Работевме 3 месеци, 4, така, затоа што ова барат време, трпение, пред се љубов прво. Странците најмногу купуваат, тие најмногу ја ценат рачната изработка, меѓутоа и нашите. Велигденскиов базар го почитуваме затоа што е во екот на велигденските празници. Би рекла, за многу години нека ни се празниците. Денеска на нашата трпеза имаме исклучиво посни јадења, затоа што се наоѓаме баш во сржта, во последните 3 дена пред Христовото Воскресение. Нешто си подкупивме, за да не правиме дома. И па не е многу цената висока, може да се купи. Нешто, пак ќе речам, некои кои си се повредни може дома да си направат. Со голема љубов децата ја искажаа својата радост, гордо покажувајќи го она што го изработиле сами со свои раце. Нивната креативност, но и хуманост воодушевува. Се организиравме хуманитарно нашето училиште, цела младинска организација, целото училиште, собравме хуманитарно, купивме одредени работи и ево сега овдека ги продаваме исто за хуманитарна акција. Целта на манифестацијата е да им се помогне на лицата со посебни потреби и социјално загрозени семејства. Одлучивме да биде и од нас дадено парче душа, малце за оние на кои што на овој Велигден им е потребно. Така што од срце сме тука и да помогнеме на овој Велигденски базар. Бројот и притисокот од социјално загрозените семејства е голем. Да се солидаризираме, велат нашите сограѓани, да ги изразиме нашите традиционални, етички, хумани, човечки вредности кои охриѓани ги поседуваат. Охрид блесна во велигденски сјај. Првите гости на Ривиерата пристигнуваат утре во доцните попладневни часови.